Беровско-Русиново во новата година ќе влезе со најмногу ергени. Старите кои редовно го набљудуваат животот во нивното село од клупата во центарот на Русиново избројале над 200 ергени кои имаат просечна возраст од 40 години. Има многу да не женени. Многу, многу. Ама нема кани да се женат. Нема моми. Да. Моми нема, девојки нема. И ергени има, ама девојки нема. Да. И сега од декаде им најдеме? Според жителите во Русиново нема моми, а овде не доаѓаат ниту девојките од Албанија. Од Албанија една жена, едиња доводи. Седе една година при него, а она има сестра женено и во Битола. И оди на гости там неколку пати и последно време рече оти јас тука не мога да живеа, јас ќе си иде за Албанија. Меѓутоа, она не си иде за Албанија, ојде во Битола ке сестра и и се таму же. Проблемот со женењето, жителите го лоцираат во сиромаштијата. Нема работа, никој не иде у тај крај. Нема од што да се искара. Треба да има работа, да е стварно вработен, да има егзистенција, да има сигурност, кај че да 9000 плата отиде некаде, кај че да прекара. Како да се донесат девојките во Русиново е дилема за постарите Русинци. Тие на шега велат дека ќе им треба цел воз девојки за да заживее селото, кое е најголемо село во Малешевијата со над 2000 жители. За нив оваа состојба е алармантна, бидејќи значи дека селото нема иднина. Затоа до сите ергени во Русиново им порачуваат во новата 2017 да си свијат семејно гнездо. Порака за да се женат, да отвараат домаќинлаци, деца да има, радосни да се, да се веселат.